Наместо пензионерите да одат кај лекарите, денес тие дојдоа кај нив. Медицински тимови од Штипскиот здравен дом во пензионерските простории вршеа превентивни прегледи кај лицата од третото доба. Ни проверуваат крв, крвна слика, притисок, а тоа имаме совети ни за здрава храна, за одржување на староста, по лекови како да примаме. Супер, не добра, подобро здравје. Ја викам, воа така да биде стално, на пола година барем доволно е. Одеме на лекар кога имаме потреба, ако имаме зор, инаку не. Доколку на ваквите прегледи нешто кај здравјето на пензионерите не чини, тие добиваат и совети што понатаму. Доколку видиме дека има покачен шеќер во крвта кај некои лица кои што има лица и кои што не пијат терапија, ги упатуваме кај нивниот матичен лекар, значи да си ја проверат повторно состојбата. Исто така, ако видиме дека имаат покачен крвен притисок, значи исто така ги упатуваме кај матичниот лекар и даваме совети за исхрана, посебно кога е променливо времето, значи за временските услови, како да се однесуваат. Освен здравствениот дом во Штип, во денешната акција беше вклучена и невладината Цивитас. За денес, Здружението Цивитас и обезбеди на сите дами по еден скромен подарок, книга. Целата активност е поддржана од Општина Штип, која грижа за старите лица води во текот на целата година. Општина Штип тековно се грижи за старите лица, кој што знаете дава поддршки за отварање на клубови за пензионери, даде поддршка за отварање на домот на стари лица и континуирано ќе води грижа за овие категории. Денешната активност е во склопот на неделата за грижата на старите лица, која трае од 21 до 27 ноември.